Пропадна обвинувањата на Даниела Арсовска кон нас, тврдат приватните превозници. Тие велат дека инспекторите на Управата за јавни приходи два дена поред ги чешлале документите на јавното сообраќено предпријатие, како и на компаниите Слобода Превоз и Мак Експрес. И единствено што открили е дека ЈСП на вистина ним им должи над 1 000 000 евра. Во записникот е констатиран тој долг од увидот на целата сметководствена документација и сметам дека полека сите лаги кажани во овој изминат период и, како што кажав, сета оваа неволја што ни се случи по брзоплетоста, неправилното постапување, несоодветното и незнаење на менаџирање на процесите што доведоа до еден ваков колапс на јавниот превоз, брзо ќе се констатираат од каде произлегуваат и затоа реков треба некој да си понесе одговорност. Во меѓувреме кризата со јавниот превоз во Скопје се продлабочува. На градот му фалат скоро 50 автобуси и над 100 возачи. Додека се уште се чека наветената средба со премиерот Ковачевски. По првиот оглас за линиите 20 и 22, градот Скопје објави и втор за избор на приватни превозници кои ќе бидат дел од јавниот превоз, но овој пат за линиите 9, 11 и 12. Понудите ќе се оценуваат според возен парк, човечки ресурси, техничка логистика, искуство во вршење на општински линиски превоз на патници. Од Мак Експрес и Слобода Превоз согласни, велат, на огласите никој не сака да се пријави. Измерате и денни во контакти со нашите превозници, досегашни превозници, што сме имале сред ви разговори во нашите простори, сите превозници што дошле, никој не пројавил желба да се јави на тендер. Сепак, се уште е рано, мислам дека луѓето уште ги разгледуваат можностите, али од сите најави се дека никој нема да се јави на овој тендер. Според овие два огласи, на јавното сообраќено предпријатие му се потребни севкупно 48 автобуси и 103 возачи. Градоначалничката Арсовска, откако се скара со приватните превозници за тоа што одби да го исплаќа милионскиот долг, своевремено тврдеше дека во Скопје воопшто нема недостаток на автобуси и дека ЈСП соодветно ќе ги надополнува сите линии. За сега се чека на поканата за средба со премиерот, а ако тоа не се случи без соодветно оправдување, превозниците велат дека сите опции се на маса, па дури и повторно блокирање на градот.